Законот за јавни набавки, постојниот е најдобар пример за тоа. Многу пати е менуван, 14 пати, често пати многу брзо, без да има никаков глас од тие кои што се засегнати. Ние со ова сакавме, со ова што го правиме, сите овие изминати денови, сакавме да го смениме тоа во Македонија.